ветувањето од Соло не само што не е исполнето, туку и политиката на проширувањето се соочува со стагнација. Цели 10 години Република Македонија не е на агендата за проширување на Европскиот Совет поради блокадата од јужниот сосед, кај што сега се наоѓа Солун. Блокадата доведе до тоа за само 6 години да имаме 3 политички кризи и секоја посериозна од предходната. Дами и господа, иако во Република Македонија нема физички ѕидови, за жал има ментални ѕидови и ровови во кои секојдневно се води политичката битка. Македонските граѓани со вознемиреност гледаат како со секоја наредна политичка криза менталните ѕидови се надградуваат, а политичките ровови се продлабочуваат. А од високите ѕидови и од длабоките ровови се потешко е да се види човечкото лице на политичкиот противник. Одговорноста не е само на Унијата, туку и на секоја земја членка и на секоја земја кандидат за членство, вклучително и Македонија. Како што европското лидерство треба храбро да го отвори просторот и да ја интегрира цела Европа во Европската Унија, така и македонските лидери мора да ги срушат менталните ѕидови и да ги затрупаат менталните ровови. Во вакви сложени услови, лидерите на политичките партии во Република Македонија мора што поскоро преку диалог да дојдат до решение со кое ќе се надмине оваа политичка криза. Верувам дека треба да се угледаме на храброста и на солидарноста на светите Кирил и Методи и да останеме доследни на нивното најголемо постигнување, рушење на ѕидовите, отварање на просторот и поврзување меѓу луѓето и народите со заемна почит и прифаќање на различноста.